Еве, денес го донесовме транспарентот со нашите 63 убиени деца, бидејќи да ги потсетиме убииците на нашите деца што направија, бидејќи на претходното рочиште тие се изјаснија дека не се виновни, па затоа да видат што се направиле, за да ги потсетиме што се направиле. А многу контрадикторно беше што на минатото рочиште никој од обвинетите не се изјасни за виновен. Зарем треба ние родителите да ги потсетиме зошто тие се наоѓаат во судницата? Никој од нив немаше ни грам совест и човечност да ја признае својата вина. Ни монструмот, ни син му, ни брат му, ни соучесници, дали биле од прв, втор, трет ред, никој не покажа барем човечност. А сите ние знаеме кој е виновен и се надевам дека ќе ја добиеме правдата за нашите убиени деца. 63 не е само бројка. 63 не е статистика. Тоа се млади убиени деца и 63 сенки ќе ги следат засекогаш.